Дарко Симуновски, аналитичар за криптопазари, ја споменав и преска, автор на книгата Фундаменти на криптоиндустријата, што е прва книга во регионот од наш автор, специјалист за криптовалути. И токму со Дарко ќе ни помогне да го разбереме што е тоа биткоин, како се користи и што се случува со неговите цени. Дарко, добро утро и благодарам што ја прифати поканата и ова утро си со нас овде во Ја сакам Македонија. Добро утро и благодарам за поканата. Навистина е прекрасно да се биде тука. Прв пат за мене во Сител телевизија. Одлично. Утринава мојот продуцент Стефан ми донесе две, предпоставувам, реплики на биткоин. Не предпоставувам, знам дека се. Ако овие беа реални и вистински биткоин, колку пари има во моментов? Па во моментот, како што стои берзата, $96,400 еден биткоин. Тоа значи ќе има $180,000 најмалку на цената. Пред да навлеземе во деталите за тоа околу биткоинот и како функционира, би сакал да започнеме со основите, бидејќи знаеме дека многумина можеби и не се запознаени со оваа дигитална валута, па да ја објасниме што точно е биткоин и како функционира. Така. Јас ќе се обидам сега на наједноставен начин да може пошироката публика да ме разбере, нема многу да навлагам технички. Како прво мора да се разбере дека самиот биткоин е презентација и манифестација на висока свест. Биткоин е симбиоза од 5 елементи, а тоа е енергија, затоа што де факто се користи енергија, технологија, економија, математика и имот. Биткоин е единствено перфектно финансиско средство што може да биде на достап на секој еден граѓанин во цел свет. Биткоин е глобално финансиско средство што не зависи од централни авторитети, влади, фирми, директори, банки, без разлика. Значи, тоа е финансиско средство што е за секој достапно во цел свет и едноставно делува независно. Специфично кај биткоин е тоа што биткоин е со излагањето на биткоин, првата криптовалута, фактички се запознаваме со новата технологија, блокчейн технологија. Што значи блокчейн технологија? Блокчейн технологија значи еден децентрализиран, дистрибуиран леџер, односно папка на податоци, и тоа е таа јавна папка на податоци ги има сите впишани податоци од самото постојање на биткоин до ден денес за сите трансакции што се случиле во тој блокчейн, што значи исто така што значи отворен јавен блокчейн како биткоин? Тоа значи дека програмери од секаде од цел свет можат да придонесуваат за тој екосистем на биткоин и тие финансии што се движат околу биткоин. Уште еднаш, вака накратко кажано, биткоин е нова класа на финансиски средства, односно сите криптовалути представуваат нова класа на финансиски средства. И исто така би сакал да направиме една дистинкција дека биткоин е дигитално злато, најлесно за да може секој да го разбере, за разлика од другите криптовалути кои делуваат повеќе како некој тип на акции, како што ги имаме во традиционалните берзи, што значи зависат од некој централен ентитет и менеджментот. Може ли да ни објасните како луѓето може да купуваат, да продаваат или пак да разменуваат биткоин? Така. Има за тоа специализирани менувачници, криптоменувачници, како Binance, KuCoin, Coinbase. Потребно е да се отвори онлайн сметка таму во тие менувачници и да се после тоа следен чекор, после регистрација е возможно секој може да купи биткоин независно, да. И исто така сакам да појаснам за тие што не се запознаени дека од биткоин не значи дека некој треба да има сега 96,400 како ше денешна вредност. Добро. Не мора да ги има тие пари за да поседува делче од биткоин, може да земе дел, може да биде тоа и за $50, може за $1,000, 10,000, кој колку што има можности. Може да направи. Тоа значи дека ќе содржи дел од биткоин, тоа и се прашува до неодамна, ако нели вредноста пред нова година некаде
рипнат како Доналд Трамп стане и официјално ќе стане до душа сега во јануари, председател, цената ја сруши со над $100,000, баш се реков доколку се купи нешто во вредност од $1,000, дали тоа биткоин до тоа како ќе се раситна тие $100,000 остана $99,000 е впрочем повторно биткоин. Тоа е значи дел. Тоа е иста аналогија како да речеме €1, имаме 100 центи, кај биткоин имаме 1 биткоин и 100 милиони сатоши како центи делчина. Делчиња од него. Премиерот Христијан Мицковски неодамна, некаде околу 10 јануари, изјави дека владата размислува да го стави користењето на криптовалути во законски рамки. Кај нас се уште се наоѓа во, како ќе речеме, сива зона во општеството, генерално криптовалутите. Како ја оценувате оваа иницијатива? Дали таа може да има некаков позитивен ефект на економиите и на инвестициите во Македонија? Така. Јас на таа тема конкретно се залагам веќе неколку години за да се направат регулации, да се направат една робустна регулација и да се донесат законски рамки во Македонија за употреба на криптовалутите. Искрено во Европа ние сме на крајот на прифаќањето на криптовалутите и носење на регулации. Во ЕУ веќе одамна има регулаторно тело што носи закони за криптовалути. Имаме држави каде што можеме ние да се рефлектираме и кај што можеме да следиме, нивниот пример да го заиме, како Естонија. Естонија нема некоја економија каде што може нешто конкретно многу да понуди на светот, но меѓутоа Естонија донесе многу добри законски мерки каде што има многу предприемачи и многу инвеститори што се во крипто светот се преселија таму и работат затоа што едноставно државата донесе јасни регулации. Така да и во Македонија е возможно тоа да се направи, но меѓутоа мора да бидат луѓе инволвирани во овој процес, луѓе што се занимаваат со тоа, луѓе што го разбираат тоа. Инаку носење на такви регулации секако ќе биде во позитива за државата, затоа што ќе има прилив на повеќе даноци, исто така ќе има нови инвестиции и секако дека ќе има и нови работни места за младите што сакаат програмирање. Така да целокупно носење на едни такви регулативи би накачило ликвидноста на денарот и секако дека тоа би било поволно од сите аспекти во Македонија. Се преценува дека во Македонија околу 30,000 луѓе имаат некаков вид или тип на криптовалути. Што значи ова за нашето општество и за нашата економија? Така, генерално Македонија има една од пониските стапки на застапеност на луѓе, застапеност крипто што користат. Во светот моментално имаме отприлика бројки околу 630 милиони лица што поседуваат крипто. Така да што значи тоа? Тоа значи дека тие луѓе што веќе навлегле во крипто, но на правилен начин, со изучување и со правилно инвестирање, тоа значи дека се веќе инвестирале во технологијата што иде во годините понатаму. Тоа значи дека тие луѓе имаат голема можност за голема заработка понатака. Како што кажав, значи тоа дефинитивно кога би се регулирало, таа бројка би била многу поголема. И исто така сакам да подвлечам дека регулација на криптовалути не е опасност за никој, не е опасност ниту за банкарскиот сектор. Напротив, банкарскиот сектор може да добие дополнителна ликвидност, каде што може од крипто во долар, од долар во денар да се вршат тие трансакции, така да дефинитивно би имало бенефит. Кој најмногу стравува од криптовалутите? Зборувам за општества и системи. Банкарскиот сектор најмногу стравува затоа што банкарскиот сектор се чувствува загрозен, но меѓутоа нема потреба за такво нешто. Тоа е само од страф од нешто непознато, од неразбирање на нештата, затоа што криптовалутите не се надпреваруваат со фиат валутите, тоа што многу луѓе мислат. Туку криптовалутите се нова класа на финансиски средства и можност за фирми, за лица
за институции да вложуваат во ова нова класа на финансиски средства. И кога ги гледаме статистиките на било кои инвестирања, ако правиме една хронологија од пред година, ќе видиме дека биткоин се качил значително многу повеќе, 150%, за разлика, пример, од акции, каде што SP500 индексот, америчките акции, скокнале за 24%. Ако одиме пред 5 години, тогаш гледаме дека имаме 1200% заработка на биткоин, за разлика од 50% на SP500. Така да, новите технологии се исто така добар начин за инвестиција во новата дигитална ера. Да, кој што на време предпоставам дека успеал да се снабди со ова конкретно биткоин криптовалута. Врз што се базира незината вредност, луѓето обично ќе се прашат. Грам злато е грам злато или не знам, фиат валутите имаат официјално бројка за која знаеме колку вреди. Како знаеме и како се одредува дека ова дигитална валута чини во моментов 94-96 илјади долари? Што ја прави незината вредност да биде таква? Одлично прашање. Самите карактеристики на биткоин, тоа што го кажав на почетокот на разговорот, дека представува симбиоза на 5 елементи, кога ќе ги видиме тие карактеристики, ниту едно финансиско средство ги нема тие карактеристики. Тоа е прва работа. Ако правиме споредба, да појаснам прво за гледачите, разликата меѓу фиат валути и пари. Фиат валути се тоа што користиме ние, денари, евра, долари и така натака. Тие се фиат валути, тие не се пари. Фиат валутите служат за размена на продукти и услуги. Пари од друга страна е злато, сребро, биткоин. Тоа значи дека кога чуваш одредена вредност, со тек на време ја одржава таа вредност и повторно можеш да направиш размена на продукти и услуги. Биткоин има најдобар перформанс на финансиско средство во историјата на човештвото. Зошто е посебен? Затоа што е, како што кажав, симбиоза на 5 елементи, енергија, потребни се компјутери, мајнери, рудари, популарно македонски речено. Тие користат електрична енергија за да ја осигураат мрежата на биткоин. После имаме таа нова технологија на блокчейн технологија. Што значи тоа? Тука нема простор за никакви манипулации. Во блокчейн технологијата има една изрека: не верувај, туку верифицирај. Значи немаме ние потреба да веруваме еден на друг, туку едноставно самиот блокчейн технологија е гарантор дека сите страни би биле задоволени и дека ќе биде цел тој процес ќе биде транспарентен. Исто така, економија спомнав. Зошто? Затоа што ние во Македонија генерално кога спредуваме на светски рамки имаме прилично лежерен живот. Сите имаме покрив над глава, колку толку повеќето, најголемиот дел од луѓе живеат релативно комотно, скоро секој има храна на масата, но меѓутоа има држави како Колумбија, како Венецуела се извинувам, што луѓето ги изгубија своите имоти, своите пари, своите заштеди, затоа што имаше хиперинфлација од 500 и повеќе проценти. Во тие држави биткоин е нешто што е сламката за спас. Така да во една таква ситуација луѓето поинаку гледаат на биткоин. И затоа биткоин, како што реков, е еден од тој елемент на економија и е исто така математика, што значи тоа кај биткоин е точно утврдено дека ќе постојат само 21 милион биткоини. И тоа не може никој да го промени. Моментално сме скоро на 20 милиони, 19 милиони и 800 илјади издадени биткоини. Ископани, популарно наречени. Да, ископани, измајнирани. Така да, тоа е една многу јасна математика, веќе утврдена и е така направен биткоин да го имитира златото. Што значи залихата ќе се намалува, но меѓутоа поборувачката, како што гледаме, расте и на крајот, што кажав, имот. Што значи? Тоа значи, замислете да можете вие вашиот имот, вашиот стан да го спакувате во еден телефон
и тој имот да можете да го преносите секаде или да го пратите на некој трет или едноставно сакате тој имот што го имате од телефонот ваш која би се преселиле во друга држава да си купите друг имот таму. И тоа е единствено финансиско средство што никој не може да го одземе од никој. Токму поради овие карактеристики ја има таа вредност и вредноста на биткоин е за многу се уште изгледа дека е премногу 100.000, а јас велам не, туку напротив мислам дека сме на почетокот и мислам дека растот за биткоин од ова гледна точка во наредните десетина, можеби 20 години е барем, ако ништо друго, пута 50 од оваа цена моментално. Дали македонците треба да бидат внимателни при инвестиции во криптовалутите? Кои се вашите препораки за оние кои што се почетници во овој сектор, во овој? Така. Како за секоја работа, потребно е соодветна едукација, затоа јас ја напишав книгата Фундаменти на криптоиндустријата. Мора да се има пристап прво на едукација за да се разберат нештата и да се разбере тој процес. Видовме непријатни ситуации каде што многу луѓе беа измамени кај нас во Македонија, токму поради тоа незнаење и немање на соодветна едукација. Зборите мислите на оние понзи шеми кои што до неодамна беа актуелни? Да. И така да луѓето што не се запознани со крипто, многу тоа го поврзуваат со крипто. Меѓутоа тоа не е точно. Како што кажавме, мора на официјални регистрирани менувачници за криптовалути од тука да се купуваат криптосредствата и да се чуваат на независни паричници, нешто што јас го објаснив добро во мојата книга Фундаменти на криптоиндустријата. И за крај само еве, дали во иднина практично овие криптовалути би биле сериозна конкуренција на фиат валутите, да речеме, како денарот, како што кажав пред малку, криптовалутите не се закана за фиат валутите, не се закана за постоечкиот финансиски систем во светот било каде и кај нас, туку напротив едноставно се нова класа на финансиски средства и сите тие држави што ќе одат побрзо со регулации и со правилни регулации на криптовалути ќе имаат што поскоро бенефит, затоа што начинот на ова е едноставно тој што ги имплементира порано овие работи има поголем бенефит. Се запознавме со основите на биткоинтот и како функционира оваа дигитална валута која го менува обликот на глобалната економија. Благодариме на Дарко Симуновски за ова ваше вредно објаснување и анализа на криптовалутите. Ви благодарам уште еднаш кај што бевте наш соговорник и ете што ни открите мал дел околу ова дигитално живење во кое што многумина од нас можеби не го разбираат, ама како што рековте, и светот, а посебно па и ние македонците сме на самиот почеток од сето. Така.